Морам да пренесам еден голем срдечен поздрав од градоначалникот Марко Пулев, кој што за жал не може да присуствува на оваа завршна свеченост, но се надевам понатаму ќе има уште вакви прилики кога ќе можеме да си подадеме рака и да го вреднуваме трудот. Поздрав и во мое лично име. Најпрво да ги поздравам присутните. Почитуван претседател на Советот на општина Велес, господин Даниел Јаневски. Почитувани колеги советници во Советот на општина Велес. Почитувани претставници на Министерството за внатрешни работи, Сектор за внатрешни работи. Почитувани претставници на Армијата на Република Македонија. Почитувани директори и претставници на институции, општествено одговорни компании, Жито маркети и Агрија. Почитувани вие, кои сте поводот за овој денешен прекрасен настан, поточно денот кога вашиот труд ќе му пружиме рака, ќе се заблагодариме за тоа што 2025 општина Велес ја направивте горда општина. Да ги поздравиме заеднички. Стипендистите за 2026 година, најдобрите ученици и најдобрите студенти. Јубилејните работници во општина Велес, кои што без престан и континуитет работат во изминатите неколку години за доброто на општина Велес. Да ги поздравиме. Најдобрите работници во сите сфери. Најдобриот комунален работник, најдобриот пожарникар и најдобриот полициски службеник. Да ги поздравиме. Волонтерите од Црвениот крст и сите хуманисти, доктори, новинари, кои се тука секогаш кога е најпотребно да се пружи рака и да се даде помош. Вие сте тие со кои ќе заокружиме 2025 година, каде ќе ви пружиме рака и ќе ви се заблагодариме за сиот изминат труд кој го дадовте периодот кој што помина. 2025, како и сите пред нејзе, сите после нејзе, со 325 дена, 325 настани, 325 предизвици, кои помалку убави, кои навистина многу убави, затоа да го запомтиме најдобриот, да го запомниме точно овој настан, кој што ќе го увековечиме како најдобар за 2025 година.